Злосторникот се врати на местото на злосторот. Тој кој го потпиша најголемото предавство во Преспа, вчера се шеташе низ Преспа. Во Битола денес е дојден најголемиот патриот. Истиот тој кој отиде кај нашинците во Мала Преспа, а од сите наши се откажа. Тој кој зборува за македонски јазик, а ниту Свети Кирил и Методи, ниту Свети Климент и Наум му се свети. Тој, Заев, е денес во Битола. Господине Заев, зошто денес сте во Битола? За празните ветувања за десулфуризација? Еколошки дозволи? Филтри на оџаците во Рек? Како крајно решение за проблемот со загадениот воздух што сѐ уште го дишат битолчани. Нешто за што вашиот Ковачевски пред Рек Битола деноноќно се сликаше. Лажно загрижен за здравјето на битолчани, а всушност е сапеше со денешниот директорлук. Ги лажеше битолчани и ете бидна директор. Ама трите блока во Рек оттогаш никако не профункционираа истовремено. Дали по обиколката на Преспанското езеро констатиравте дека сите хидросистеми ги исушивте? А денес дојдовте да видите за уште колку работни минути на електраната има јаглен на депонија. Или можеби дојдовте да проверите колку заработиле фирмите на вашата расплакана фамилија во Рек Битола во најлошата економска година од постоењето на самостојна Македонија. Не јас, народот е тој што ве прашува. Одговорете. Но едно е јасно. Битолчани казнувале, ќе казнуваат и за криминал, и за предавство.